Почитувани, додека народот и државата тагуваат поради огромната трагедија во Кочани, во која згасна 59 млади животи, а околу 200 се повредени, владата на ДПМН турка тендери за мерење рейтинзи и за пропаганда. За поддршка на семејствата и граѓаните во Кочани се организираат донации, а владата на ДПМН троши 400.000 евра за анкети и мерење на рейтингот на Мицкоски. И тоа не било доволно, па гледаме објава на нов тендер за уште еден скап проект, оцена на медиумското влијание, мониторинг на медиумите, на социјалните мрежи, пресклипинг и оценка на вестите. Владата набавува софтвер за да ги оценува вестите на медиумите, дали се позитивни, негативни или се неутрални, а планира да собира податоци и за авторите. Тоа ли се приоритетите на оваа власт? Нема пари за плати, нема пари за пожарникарите, нема пари за лекарите, за работниците, но пари има само за папаја, манго и рейтингот на Мицкоски. Зошто да се трошат пари на граѓаните за пресклипинг, кога веќе има професионална служба за пресклипинг во владата? Граѓаните добро ги знаат режимските методи на ДПМН и ова, почитувани, е само нивно продолжение. Како тоа владата на ДПМН планира да ги селектира медиумите како позитивни, негативни или неутрални? Што ќе се случи доколку известуваат негативно? Ќе бидат казнети? Ќе бидат ли замолчувани? Власта манифестира безчувствителност и расипништво во време кога граѓаните едва и врзуваат крај со крај и се во колективна тага. СДСМ бара, почитувани, итно поништување на тендерот за софтвер за медиумско влијание и тендерот за анкети. Тие пари, заедно со 400.000 евра предвидени за анкети, да се дадат за помош на семејствата и граѓаните на Кочани. Сега е време за солидарност и одговорност, а не за мерење рейтинзи и за пропаганда. Ви благодарам.